Денеска сме на Спортско-рекреативниот центар Езерце Треска. Дојдовме овдека за да граѓаните преку камерите со свои очи се убедат за состојбата на овој капитален објект, запуштен, фрлен на забот на времето, заборавен. Градот Скопје никогаш не најде нити сила, нити средства, ниту волја да ова богатство, кое што го имаме на неколку километри од центарот на Скопје, биде ставено во полна функција. Новата администрација на градот Скопје, јас како градоначалник, ќе го ставиме во целосна функција, во полн капацитет овој капитален објект, со јавно-приватно партнерство, ќе изградиме пречистителна станица која што ќе ја направи здрава водата во езерото Треска. Тука ќе го префрлиме ноќниот живот и целокупното езерце ќе може да биде ставено во функција, што само по себе пак има и извесна социјална мерка, бидејќи луѓето од Скопје кои што нема доволно средства да идат на годишен одмор, оваа убавина ќе биде од нивна помош за да може во топлите летни денови во Скопје да се забавуваат и да се разладат. Тоа е нашиот приод, сосема поинакво планирање, градба на инфраструктура и одржување на инфраструктура. Веројатно на некој му беше многу полесно и поедноставно да гради, отколку да одржува нешто што скопјани многу одамна го имаат платено со своите средства. На ова место ќе го вратиме животот, животот во Скопје за сите.